Беќарлукот метафорично како епидемија во земјава си го зема данокот преку влошување на демографската слика. Ги има на сите страни, но најмногу се стационирани во руралните средини. Во Новац има околу 100 ергени, но тој број би бил поголем доколку тие не најдеа животна сопатничка во соседна Албанија. 30 ергени од пелагониските села се оженија со христијанки од Албанија, претежно од реонот на Лач. Новац е една од ретките, ако не и единствена општина во Македонија која одново ги отвора училиштата во речиси и Лените села, како новоотвореното училиште во Мариовското село Рапешка, да штучат 4 првачиња в година ке се школуваат уште толку. Со цел да го намали бројот на неженети, да го зголеми бројот на деца, Општина Новаци на свој трошок праќа ергени кои ке патуваат по невести во Албанија, а ке им ги плати и трошоците за венчавката доколку таму си најдат своја животна сопатничка. Ова е нова стратегија за зголемување на наталитетот во Новаци, општина помеѓу најголемите во земјава, но со слаба населеност поради миграцијата. Новаци не ги стимулира само неженетите, туку и оние кои се одлучиле да станат новачки невести. Околу 40 жени албанки ќе се едуцираат да читаат и пишуваат на македонски јазик преку програмата на UNDP за општинско корисна работа, проект неформално образование на жените албанки. Општина Новаци е една од 14 општини во државата кои аплицирали и го добиле овој проект. За таа цел се ангажирани 4 едукатори кои ќе спроведуваат ова описменувањето, а ние како општина учествуваме и со наши средства во ова, во реализирањето на овој проект. Тоа е 225.000 вкупниот буџет, од кој UNDP со собствени средства учествува со 144.000 денари. Со проектот за општинско корисна работа, бенефит имаат две целни групи: долгорочно невработените лица кои добиваат можност за времено вработување, и во конкретниот случај жените албанки кои преку оваа едукација ќе станат поконкурентни на пазарот на трудот при барање работа. Општина Новаци се грижи за своето население, конкретно за описменување на овие жените албанки, поконкретно за да можат да бидат конкурентни на трудот при нивното запослување, и своите деца да ги научат да пишуваат и да читаат на македонски јазик. Проектот за општинско корисна работа во Општина Новаци започна од 16 октомври, а ќе трае до 17 мај 2014.